Ова е прво печатено издание на сликовницата Иван и Илина, поддржано од Министерството за култура на Република Македонија. Сликовницата во печатено издание излегува и на македонски и на албански јазик. Таа претходно излезе во електронско издание на веб страницата на нашето здружение Сината птица, но сега сум среќна што ја имаме и она што се вели во хард копи и ќе можат децата, сите оние кои што се заинтересирани да прочитаат нешто повеќе за децата со Даунов синдром, да можат да ја имаат в раце како онаква класична сликовница што се вели од хартија. Идејата за тоа да се напише оваа сликовница беше тоа што низ годините, бидејќи јас сум истовремено и мајка на девојче со Даунов синдром, низ годините забележував дека децата со кои што доаѓа во контакт мојата ќерка, па и немаат баш многу информации за тоа какви се овие деца, што им е потребно, кои се проблемите со кои што се соочуваат, кои се нивните карактеристики и кога не знаеме се плашиме, кога не знаеме се повлекуваме или сме збунети. Тоа многу пати сум го забележала кај дечињата и преку оваа сликовница, преку една нарација која што ќе им биде блиска и разбирлива, се обидувам да им кажам како е тоа да се има другарче со Даунов синдром. Значи, без да редиме онакви сувопарни факти, него низ една приказна, а пак таа приказна се темели врз многу реални случки, кои што реално ми се случиле и мене и на мојата ќерка во интеракција со децата во училиште.